органите на партијата ќе одлучуваат за одговорноста доколку се разбира се случи пораз на претседателските избори, но по природа и како човек сум победник и секогаш верувам во победа, така ќе биде и овој пат. Затоа што во првите редови заедно со предлогот на ВМРО-ДПМН ќе водиме кампањата, ќе водиме една принципиелна, честита, искрена кампања. Ние немаме пари, како што тоа го има Социјалдемократскиот сојуз. Ние не знаеме што значат 5,15% исплатени во еден ресторан во југоисточна Македонија. Ние излегуваме сообраз, честитост и програма пред граѓаните на Република Македонија и на тој начин јас сум убеден дека нашиот предлог ќе ја заслужи довербата на граѓаните на Република Македонија во огромно мнозинство. Половина милион ни е таргетот, но секако нема да замериме ако отидеме и над таа бројка.